Свечена седница по повод 11 октомври. Охрид и Македонија го одбележуваат празникот на македонскиот непокор, рече во обраќањето градоначалникот Пецаков. Галопирачки раста цените на становите во Охрид. Метар квадратен се движи од 1500 до 1800 евра до 3000 евра за стан во атрактивна зона покрај езеро. Рустеми за денес најави пуштање на трасата од Охрид до Требеништа. Делницата, иако беше најавувано, се уште не е во функција, вели Бакрачевска. Бензинот Евросупер БС95 и екстра лесното масло за домакинство од ноќеска на полнојк поскапуваат за 2,5 денари по литар, Евросупер БС98 за 2 денари, а за 3 денари евродизелот. Времето утре променливо облачно со локални врнежи од дожд и температура во интервал од 7 до 21 степен. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.